Почувани гости, ценети представници на медиумите, драги пријатели. Од денес, со овој наш настан, целокупната македонска опозиција е заедна. Во ист фронт, од едно знаме со заедничка цел. Битка за еднината на Македонија. Многумина се сумнева дали ваква нешто е можно. Во нормална парламентарна демократија, веројатно и не би било потребно. За жал, во овие 6 години Македонија не е ниту нормална, ниту демократска држава. Токму тој факт и потребата тоа да се смени, го направија невозможното и возможно и неопходно. И веднаш да кажам, не е спорно дека сме партии со различни идеологии. Не е спорно дека за одредени прашања сме имале и се уште имаме различни позиции и различни ставови. Исто така не е спорно дека во минатото сме воделе тешки меѓусебни политички битки, сме се критикувале, сме се напаѓале и многу често и сме се навредувале. Па зашто после сето тоа, или и зашто и покрај сето тоа, денес решивме да се здружиме и обединиме? Затоа што сите се согласивме дека предизвикот пред кој е исправена Република Македонија е поголем од сите наши меѓусебни разлики. Затоа што опасностите и ризиците кои што се надвиснати над македонското општество се позначени од сите наши лични суети и теснопартиски интереси. Затоа што и еднината на нашите граѓани, на нашиот народ, на нашата држава се поважни од сите наши меѓусебни конфронтации во минатото. Како резултат на неодговорните и штетни политики на владеачкиот режим, Македонија денес тоне во сиромаштија и невработеност, македонската економија се гуши во неликвидност и рецесија, демократијата е уназадена, а слободата и правата на граѓаните погазени. Меѓуетничките односи се влошени. Криминалот и корупцијата се главната одлика на стилот на ова владење. Евроатланските перспективи на земјата се загрозени, целосно и трајно блокирани. Овие погубни состојби и процеси единствено можат, а мора да се сменат, со промена на генералниот курс на државата, со пораз и смена на овој режим и неговите политики. Тоа е условот за престап, за нов почеток, тоа е шансата за нови перспективи и на крајот на криштата, тоа е причината за создавање на овој наш сојуз за едината. Ја користам оваа прилика да ги повикам сите невладени организации, сите друштвени на граѓани, сите поединци, сите оние кои што сакаат да дадат свој придонес, да ни се придружат, без разлика на нивната етничка, религиска или политичка припадност. Не очекува битка не за власт во државата, не очекува битка за самата држава. Република Македонија има право на своја иднина. Ние сме подготвени за таа иднина да се бориме и да се избориме. Ја сакаме нашата иднина сега.